добро дојдовте на мојот YouTube канал. Денеска ви споделувам превкусно традиционално јадење кое малку е подзаборавено, а вкусот е неверојатен. Во тава за печење број 32 или 34 ставете ги јуфките со малку масло да се подпечат во загрејана рерна на 180 степени околу 7 до 8 минути. Потоа, во тенџере на оган, загрејте ја водата со сол и варете ја тараната не повеќе од 5 минути. Врз подпечените јуфки полејте ја целата смеса со вода и тарана и убаво распределете низ целото тавче. Доколку имате екстра јуфки, ставете ги на горниот слој за убаво да се подпечат. Вратете ја тавата во рерна и печете уште 20 до 25 минути. Сервирајте со кисело млеко, парче сирење или чаша јогурт. Точните мерки ќе ги најдете под описот на ова видео и не заборавајте да ставите subscribe на мојот YouTube канал. Имајте забавно готвење!